Значи, како што напоменав, не сум имал снимено до сега свадбарски сплет, а имам доста свадби, фала му на Бога, значи фала му и на сите кои што ми ги довериле тие, да речам, незаборавни моменти. Се трудам да правам песни, неколку, ете ќе речам, во годината, али некако, не знам, во последно време Губиш желба? Па искрено дека губам желба, затоа што немаме место каде што треба да ги, освен вака некои продукции што се, каде да ги промовираме. И најтешко е кога ние колегите еден со еден не си ги пееме песните, кои што ќе видиме дека. Да, мислам дека е тоа голем проблем. И не дека Еве, имаш еден хит. Јас можам слободно да го наречам хит, можеби некои од колегите твои нема да се сложат. До 1001, така се викаше? 101. 101. Да. Песна, да, што можеш да ја пееш и на свадба. Да, се, и доста и сега и на концерт и све. Дали ти ја свириш таа песна на твоите свирки? Да, искрено дека да. Од почеток, како да речам, ми беше како страм да пеам мои песни, не знам зошто тоа, а разговарајќи со повеќе пеачи, истиот одговор го добив и од нив. Се додека не пробаш сам да си ги пееш своите песни на Нема никој да ти пее. Точно. На веселби, на свадби и така натаму, нема никој други да ги пее песните. И ојдов на тој факт и вистина се уверив дека тоа е така.